Луѓето на Вилма Рускоска, кои упаднаа во управата за финансиска полиција, криеле информации, ја прекршиле постапката и делувале без доставен доказ. Сето ова фрла сомнеш дека нешто не е во ред во овој упад. Државниот јавен обвинител се вмеша во судирот помеѓу Рускоска и Муареми. Неговите обвинители кои вршеле увид во постапката и претрасот во управата утврдиле куп неправилности, со што практично Јовевски како да одбра страна во овој судир на институциите. Тројцата јавни обвинители од основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција кои постапувале по овој предмет, а не се дел од специализираното оделение, ненадлежно постапувале по кривичната пријава. Анонимната кривична пријава и конкретните наводи во неа, неподкрепени со ниту еден доказ или со други средства, може да бидат повод за поведување кривична постапка, но таа не обезбедува определен степен на веројатност дека ќе се пронајде траги на кривичното дело или предмети важни за кривичната постапка, за да има основи за барање на претрес на простори на државен орган и претрес на лице. Дополнително велат од Кајовевски, предмет немало оформено, тукова биле само првичните действија па анонимната кривична пријава, во чиј прилог не бил доставен ниту еден доказ. Обвинувањата помеѓу главните институции во државата започна пред две недели, откако истражителите на Рускоска два дена ја тресеа финансова на Муареми. Тој пак два дена беше недостапен за новинарите, а откако се појави поднесе представки до Државното обвинителство и Судскиот совет за да се преиспита работата на обвинителството на Рускоска. Ова биле намерно исценирани и неосновани напади според Муареми, кои доаѓале од ист центар. Случајно или не, неколку дена подоцна на социјалните мрежи се појави снимен телефонски разговор во кој глас кој звучи како да е на Рускоска, говори дека екс-директорот на УБК Владимир Атанасовски го заборавила во притвор 2 месеци.